Дај ми интонација. Αυτό που μου συμβαίνει. Είσαι ένα αστέρι που έχω στα φέρει στην άδεια μου ζωή. Ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις, ποτέ να μη χαθεί η αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσε, στα όνειρα να ζω. Μη ξημερώσει ποτέ, να μη τελειώσει, μέσα μου μείνε να σ' αγαπώ. Каков добар почеток. Од прва да сме. Како рече Трајче, сега станал. Добро утро и добро ми дојдовте. Ова е најновото издание на магазин. Понеделник, верувам дека ќе уживате кога имаме вакви гости. Едноставно неминовно е да имаме и насмевката на лицето и многу ми е драго околу тоа. Инаку станува збор за Трајче и Рада од Бузуки Бенд, знаете, оние кои што навистина ги прават најдобрите грчки забави. Меѓу другото, денеска премиерно, пред воопшто да биде објавен на YouTube, ќе го промовираме нивниот најнов видеозапис и нова песна, која што меѓу другото е на српски јазик, а е во соработка со Ивана Стрига, уште една грчка атрактивна пејачка, и сѐ на сѐ денеска ќе биде еден одличен микс од муабети. Добро утро, добри ли сте? Добро утро, супер сме. Каков хаос бевме пред 45 секунди, Е, така. Ама кога се палат камерите, едноставно сѐ е поинаку. Се палат камерите, давам интонација, вместо да пее рефрен, пее строфа. Тоа е тоа. Дај Боже да сите вака да 15 минути сите. Чекај, кога последен пат имавте свирка сабајле? Пред 20 години. Е, па за тоа. А, да. Тоа е тоа. Вака по емисии може да од сабајле си запееме, ама добро, не е проблем. Да. Одлично, многу ми е драго што ве гледам. Знаете дека навистина многу ве сакам и ве почитувам. Фала. И верувам дека ова ќе биде една супер, супер емисија. Имате нешто ново. Имаме. Тоа е ептен ново. И тоа е ептен ново. Не е ни објавено на YouTube. Тоа ќе биде одма откако ќе го промовираме тука. Станува збор за песна која што меѓу другото е на српски. Е, сега како луѓе и екипа која што свири и пее грчка музика, со грчка пејачка, прават музика на српски? Како и зошто и така натаму? Вака ми прави, Трајче. Па, не, многу често идеме и во Србија, освен во Македонија, и баш мелосот кој што е на самата песна, ритамот, некако не дозволува да биде на македонски јазик. Ова околу И затоа се одлучивме за српски, да, и нашите си пеат српски песни. Да, првата е снимена, она што ја снимивме пред Нова година, Магија, на српски се вика и Чаролија. Значи, так, дури таа е двете сличен е варијанти. текстот доста. Да. А оваа само решивме да биде на српско-хрватски. Како се вика она, народски залепи на тој јазик, нели? Да, така, да, така баш некако така. му дојде. Песната се вика „Ја нечу да молим“. Што како зборува за песната, ме интересира која е приказната, сигурно има некоја приказна. Вака, музиката и текстот се на Трајче. Значи, прашај го него. Но текстот, не, интересна е причава, ама, ете, приказна. Ја ли да кажам? Да, па кажи, ти си текстописецот. Сите Одамна не сум го гледал. Вака да кажам. Музиката, добро, музика по музика се прави за 5 минути, во кола ни текна, возејќи се по пут, по патиштава. А текстот им го оставив на Рада и на колегата што свири клавијатура, што не е тука сега, што и Поздрав, Ицко. Поздрав за Ристо Лазев. Нека спие Ристо, малку. Како се презиваше? Лазев. Лазев. За Ристо Лазев. Се презиваше. Ристо Лазев и Рада Јаневска решија да прават текст на оваа песна. Добро. Ти им даде одврзани раце. Домак, да, домак е Рада, ChatGPT и вака, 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 ама ќе прават текст на српски. Аха, да. Добро. И вечерта одам јас да видам што направиле, да видам текстот. Вака, читам. Гледам, Што е поврзано, ама нема смисла некако. Не кажува ништо. Викам, дај да го исправам малце. Од првиот стих до последниот стих исправив све живо. И граматички, и, види, јас сум малце од постарата генерација и имам пораснато по тие краишта, по екс-Ју републиките, тоа е во Југославија, ајде да кажам сега, екс-Југославија. Јасно, јасно, јасно. И српскиот не ми е некаков проблем, дури и падежите ги владеам. Ми го исправив текстот, отиде на проверка кај луѓе од српска естрада, да, нормално, да ни кажат кај сме згрешиле, немало грешка и пројде песната. И сум направил текст прв пат во живот ја. Ете ти. Никад не ме влечело такво нешто. Ненамерно. Да. Ненамерно. А текстот што кажува, ќе каже Раде. Ама основата на текстот е нивна. Така. Е, која основа, сите зборови ги сменив. Па не баш, не баш, да, да, да. Као да свириш у Г-дур, да пееш у А-дур. Значи, да превериме, твоја е песнава комплетно. Така е. Така, така му доаѓа. А не се фалам се, моја и готово, што се. Интересна е, интересна. Случајно испадна. Ја кажав дека ќе поклонам, вика, не, ти ја направи. Па така да. Па добро. И тоа без ChatGPT, без ништо. А вие почна, пробавте со ChatGPT? Јас и Ицко си седнавме да го правиме текстот. И што му пишавте на ChatGPT, ме интересира? Па вака, претходно, уствари, Ицко со Маја, со жена му, седнале дома и ми донесе неколку делчиња и ние го склопувавме, ама навистина немаше врска. И вика, Маја ќе види Трајче. У стил, јас сам... Нашиот ChatGPT. Да. Јас сам добар, а хтела сам да попијам нешто. Битно некоја рима да има или нешто така. Ама не знаевме дека Трајче ќе ја оправи работата. Не, тоа сакам да кажам, бевте свесни дека реално малце ова не иде едно со друго, или бевте онака самоуверени дека сте завршиле? Не, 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 бевме свесни. Аха, добро. И знаевме дека Трајче ќе оправи. Добро, сега ја проверија луѓе што стварно. Да, после тоа на крај секако. За тоа сте екипа и мислам дека таа ваша близина меѓу тројцата ве прави единствени, да, нели? Тоа е она што кај народот пред се поминува. Се морам да го спомнам, Бог да го прости, Владо Јаневски. На последната песна, српското, тој ни го исправи. Стварно? Да, да. И многу црта ни помагаше. Викам, Владо, направи текст да те пишам тебе, Трајче, бе, вика. Малку ли сум ги направил у животот, уживај, вика, сакам да ви помогнам, ве сакам. И така, убаво. Убаво се дружевме со него, доста, доста учевме од него. Многу начитен човек. Пошто ќе го паметите, еве, кога веќе го спомена Владо Јаневски? Па што ќе го паметиме? По безвременските хитови ќе го паметиме, по многу големата, многу големо срце за сите. Едноставно, он, сите, ајде, збореа луѓе, повлечен се прави важен, ваму, таму, врска нема. Значи, човекот си го живее животот и без да му дадеш ништо, он ќе ти даде све. Е, таков човек беше. Нивото на свеста. Не да зборам сега од кога Да. Јасно, јасно. почина, туку јас и кога беше жив, на сите им викав, јас со Владо уживам да седам, да разговарам на сите теми, пример, еве мравка лази. Ние разговараме 2 сата зашто лази мравката и зашто таму оди, зашто у таа дупка оди, зашто го носи јадењето, да, грб, штурчето таму, што ти знам, такви теми, значи. Така, така. Длабоки теми, со корења, не површни. Затоа сакав со него да седам, уживав, стварно. Јасно. Многу свесен човек, да, на многу високо ниво му беше свеста, значи тоа и не беше она површен човек, него баш онака ќе навлезе во суштината, интересен човек, многу. Тоа значи дека дел од текстовите ви ги напишал тој, меѓутоа никогаш не сакал да биде било каде. Таман сакав за оваа да го прашам, ајде да не зборам се. Тоа е тоа. Така, тоа е тоа, животот, нели, е непредвидлив. А директен беше она, колку и да си близок, јас со цигарата, ај на таа маса ми вика, што? Ајде, вика, ме отру. А ја дувам на страна, пак го отруло, значи сепак му сметало. Така, јасно, јасно. Ќе ја слушнеме официјално и премиерно новата песна, да ја испромовираме и се враќаме назад. Може? Може, како не. Ајде. Така, ова беше најновиот видеозапис, премиерно за прв пат во медиумите. Многу ми се допаѓа, многу весело, многу игриво. Не ни очекував нешто поразлично од вас. Кога веќе сме кај игриво, пред да одиме со деталите околу ова, Не се загреавме со игра, се загреавме со песна, така што сега ќе одиме со мала игра. Значи, имаме 60 секунди. Трајче, како ме гледа, само да го видиш како ме гледа сега, Трајче. Јас онака. Вика, што ли прави овој сега? Имаме неколку реченици кои што треба да ги дополните со првото нешто што ви текнува во моментот. Имаме 60 секунди, имаме повеќе прашања и да видиме колку ќе треснам нешто. Ај, Рада, прашање. Ја ќе треснам. Одиме со Рада, па потоа неизменично. Ајде, може? Режија, дали сме спремни? Ајде. Грчка вечер не е вистинска ако нема тањери. Публиката најмногу не изненадува кога? Кога не доаѓа. Најемотивниот момент на сцена е кога? Трајче ќе стави бузуката на глава. Да можеме да донесеме еден грчки изведувач во Македонија, тоа би бил? Јанис Фариос. Најголемиот предизвик во изведувањето грчка музика е? Шо ме гледаш мене? Го скокаме. Постави ми го мене и мењаме ред. Најголемиот предизвик во изведувањето грчка музика е? Да си подобри од Грците. По соработката со Ивана Стрига свативме дека? Дека е убава. А, Рада. Сега одиме на Дека е Рада. преубава. Ако нашата нова песна беше филм, ќе се викаше? Сега. Ја нешто да молим се вика песната? Да. Ако беше филм, ќе беше Хочу да те молим. Добро. Добро е, добро е. Одличен е. Добар тандем играче, дефинитивно. Ја извади Рада во неколку ситуации. Јас сум блокиран. Она ме вади додека свириме. Е, па мора. Пример, ако не се пуши некаде, ќе ги врзам пет-шест песни нејзини и ќе излезам надвор, ќе пушам. Се забораваш. Значи, компензираме. Имаш тајминг, знаеш отприлика кога ќе заврши, па се враќаш или се исклучуваш тогаш? Малце. Не, не, му викам на колегата да врзе две-три матрици, да можам и кафе да се напијам. Ако си гладен и да подкаснеш нешто. Не, додека пееме да јадеме. Знам, се шегувам. И кога треба да нарачаме да јадеме во 11, 12, пред да затвори кујна, забораваме и си одиме гладни од кај да одиме. А па, затоа сме вака дел од работата. Затоа сте вака фит. Подржи, да си ставам водичка. А, интересно беше, Трајче, велиш дека публиката најмногу ни изненадува кога не доаѓа. На што мислеше? Па ќе резервираат, да речеме, во било кој клуб кај што свириме, 30 маси и без да откажат, ниту на менаџери, ниту на газди, ниту на нас, ако нешто ние све им за... Ќе дојдат шест маси. Заврнало, вака, така. Е, тоа е тоа. Знаеш, очекуваш нешто, одиш, нема ништо и пееш на пет маси, али пази, пееш на, ама се изразија, али. Ама пази, викам, пееш на пет маси ко да се 50. Ја држи бузуката, само вода да си стави. Ако Може да се направи убава атмосфера и со малку луѓе, значи не е проблем. Апсолутно, тоа е професионализмот од друга страна, нели, без разлика дали се пет или 5000, едноставно вашата енергија е истата. За менталитетот на структурата на луѓето во денешно време и кога бев многу помлад, кога од 50 закажани ќе дојдат 60 маси. Други времиња беа, сега да не се навраќаме на... На што се должи тоа? Интересна е темава. На брзо живеење денешно. Мислиш дека е само поради тоа или некако чувството за одговорност малку го тргнавме на страна? И тоа ќе да. А, вака, сега не е пријатно да го зборам ова, но морам да го кажам мислењето. Па телефоните мобилни ни одземаат неколку сати од денот. Додека гледаме другите што прават, што јадат, што пијат, кај биле на плажа, кој какви купачи носи, мислам, костим за капење. Тоа е тоа. Се губи времето на социјални мрежи, и тогаш немаш време за себе. Еј, требаше да идем у Мош да ги слушам Рада и Трајче на грчка вечер. Дека таму свиревме цела сезона. Е, готово, немам време да се спремам, да се нашминкам. Ајде, не одам. Ама тоа е таа одговорност или неодговорност која што ја споменав. Ви направило ли ова понекогаш проблеми со менаџерите? Да речеме, ако вие сте побарале да има резервација, па не дошле, па после тоа да ви реагираат вас менаџерите, бидејќи на крајот Не ни реагираат нас менаџерите, ние нив им реагираме. Наше не е да излеземе на улица со стап и да ги тепаме да влагаат у кафана луѓето. Наше да им свириме и пееме. Да, се случи. Значи, ние реагираме на менаџерите. Викаме, ако нема повише од 10 маси, ја не свирам. Ама се случило друго прашање, дали преку нас кога ќе некој резервира маса, па не дојдат. Мене ми се случило два-три пати и од тогаш кога ќе ми се јават, им давам број да се јават кај што треба. Затоа така Трајче ми направи без да се налутат, ќе им кажам, ми се случило. Јасно, јасно. А ја не им се ни јавувам веќе на тие луѓе. Толку. Јасно. Икс. Икс. Голем Икс. Која песна би им ја отпеал нив? Добро. Иди широко ти поле од Весна Смилјанац. Леле, бе, кај те? Значи, Доаре сабајлево, стварно. Интересно да видиме од прашањава само. Аха, добро, Грчка веќе не е вистинска ако нема чини, тоа го кажа. Кога сме кај грчките, пред да преминеме на спотот и деталите, многу ме интересира, бидејќи имавме ние во неколку емисии коментари на други гости околу грчките вечери, кои што генерално се против и така натаму. Може би е излишно прашањето, ама морам да ве прашам, кој е вашиот став околу тоа, ме интересира. Како реагирате кога колеги викаат дека не треба да се прават грчки вечери кај нас? Да се здрави и живи. Ама одговор. Значи не, секој си има право на свое мислење. Ако не им се допаѓа, окей. И да им се допаѓа, ќе си дојдат. Може и да дојдат да поднаучат нешто. Трајче, имаш нешто да додадеш, така те чувствувам, не? Имам да додадам, ако додадам, емисијава ќе трае уште еден сат. Побо да не додадам. Добро, окей. Одиме со спотот, деталите. Само една ќе кажам. Ајде. Реченица. Со покојни, исто Бог да го прости, Мето Чепреганов, докторот, дека и он имаше бузуки заедно. Аха, не знаев за ова. Свиревме, вежбавме на неговата бузука, јас се учам да свирам, многу често земав по настапи, може тука сум дошол некогаш во емисија со таа бузука. И стално викаше: „Трајче, ја и ти најголеми предавници испаднавме“, вика, „а најмалце одиме во Грција“, вика. Дека и он, сопругата му е од Грција, он јазикот го владее супер, свири бузуки, пее убаво грчки, пееше. Сега зборам у сегашно време. Јасно, јасно. И вика, а колоните на Евзони, вика, никој не ги гледа, вика. Значи, зошто грчка музика, зошто не наша македонска? Бе, зар неќе македонска музика? Ај сега да не зборам какви пеачи имаме, каков фолклор имаме, и народно, и забавно. Тоше го имавме, еден најдобар светски вокал ќе беше да беше жив. Тоа е факт. И сме одбрале таа музика да ја свириме, нели, музика, политика не се меша. Би требало да не се меша, да. Така да, во никаков случај јас не осеќам као ни 1% предавник. Јасно. Зошто грчки, зашто вака, зашто така. Па таму се свири турски, таму се свири амерички, ваму се свири англиски. Пример, кажам се. Така, така. Марсовски, како сака нека се свири. Јас свирам грчки таму. Боирам кој сака да дојде. Кој неќе да дојде, кај сака нека иде. Така си е. Но не треба да му смета никому тоа што го правиме ова успешно, зашто тука е минат труд. Јас сум веќе 30 години со грчка музика. Рада е преку 20 веќе, од дете почна да пее во бендот. Тоа е сериозна. Која замени сестра ми, да. Тоа е сериозна бројка. И читаме, пишуваме грчки, преведуваме, кога изговараме, не познаваат. Значи, тоа е мојата струка, тоа е моето битие веќе, тоа сум јас, тоа е она. Јасно. Не можам јас сега друго да пеам и да свирам, за да не бидам предавник. А на одмор сите во Грција. Тоа е тоа. Добро додаде, малце подолго од кратко, ама добро додаде. Па ми легна. Да, не, да. Не, затоа ве прашам, бидејќи, нели, кога има една страна убаво е, односно новинарски е да се слушне и другата страна, на крајот денот е демократија и секој може Така, така. да си каже што и како мисли. Спотот, знам дека си поминавте забавно на снимањето, беше многу убаво. Кажете ми повеќе околу деталите, околу екипата, некако ми делува дека се ви било онака баш како подмачкано. Да, се подмачкаа сите. Си читавте по една на сабајле, а? Песната е снимена кај Роберт Билбилов и аранжманот е негов. Така дојдовме до соработка со него. И ја прв пат кога влегов во студио, кога ја слушнав песнава како звучи, пошто претходно беше само со бузуки, онака некој ритам. Па демо му дадовме само со бузуки, тој си ја пееме, ла, ла, ла. Викам, леле, дечко е, значи, совршен. Па Па си има докажано детето. Да, да, да. Тоа е тоа. Па затоа и решивме да соработуваме со него. Од професионалец, добар човек, што да се каже повеќе. Спотот го снимавме, режисер е Зонде. Зоран Стојановски Зонде. Така. Роберт ме прати кај него, они си соработуваат, си се дружат. Така. Ивана Стрига ја договоривте. А како се запознавте со Ивана Стрига? Од каде оваа комбинација? Па ја гледавме само на интернет со големите грчки звезди. Добро. Со Вертис, со Плутаркос, син му на Плутаркос, тоа се све имиња таму. Таму се имиња. Така. Гледаме дека убаво си лупа, убаво си пее на тарабуката. Гледаме колку е стварно преубава. Природно е убава она. Да. Ни шминки, ни ништо. Така, атрактивна и популарна. И така. На нашиот менаџер од Авангард продукција од Гевгелија, Александар, му викам: „Александар, шо менаџер си ти?“ Е, кажи. А викам, само свирки ми договараш, ваму таму, хотел пет звезди, а испаднала една. Све окей. Нема проблем. Трајче, денеска си стварно Да. Ама, не, одличен е. Одличен е, мораме да го пофалиме. Јас се шалам само да чуе да се смее. Браво, браво. Ако гледа, ако спие, нека спие. И му викам, оваа ако ја донесеш за недела дена, викам. За недела дена? Да. Добро. Не, ако ја најдеш за недела дена, лошо се изрази. Ако искомуницираш. Да, ако ја искомуницираш за недела дена и да успееш да донесеш кај нас, викам, со оваа би соработувале и би било многу убаво, му викам. Ајде да видам шо мајстор си. Тоа му го кажав сабајлето и тоа од Србија му се јави. На свирка бевме во Србија. До вечерта, он ја договорил и настапите ги договорил све. Вау. Ова е стварно менаџери. Тоа е способност, после ми вика, сакаш Дженифер Лопес. Има право да ми каже така. Би настапиле со Дженифер Лопес? Е. Би се нашле на некој ритам? Со сите нема проблем. Она со нас. Ако е добра. Ќе бара со вас. Чекај, чекај. Ако е добра, ако е ова, носот, хренат. Може со Шакира со делува поинспирирано. Со носот и хренат ја соработуваме, не може. Со Шакира со ритамот ќе се најдете. Повеќе. А замисли. Имало такви со носови кренати со кои што сте соработували и после сте сфатиле дека се такви? Па имало, ама ќе не се именува тоа. Не, не прашав јас, само реков дали имало. Знам дека не праша, ама за да не прашаш. Добар, добар. Обично големите пејачи се многу приземни. Секогаш, секогаш е тоа така. Да. Големите луѓе генерално. Најголемите, да. А ќе отсвириме ли уште нешто при крајот, бидејќи многу брзо ни помина времето? Ајде. Ја тоа чекам. Ајде. Ќе не биде високо, а? Να σε βλέπω δυο λεπτά. Ова е песна, нема, не е комерцијална, нешто посебно е. Ја пеат двајца најдобри пејачи во Грција. Јанис Париос од мажите и Ана Виси од жените. И еден од кај И сега само дел од песната многу е убава. Μαρτύριο се вика. Να σε βλέπω δυο λεπτά πριν τη δουλειά, να μιλάω στο κινητό, ψιθυριστά, πια δεν μου φτάνει. Να σου δυο λόγια μυστικά, να σου κλέβω ένα φιλί στα σκοτεινά. Τι να μου κάνεις, δεν μπορώ πια να προσέχω, μη μας δούνε. Δεν αντέχω να φοβάμαι τι θα πούνε. Να τρελαινόμαστε, να λατρευόμαστε, κι όμως να πρέπει να υποκρινόμαστε. Μαρτύριο η αγάπη σου λέω, μαρτύριο η αγάπη και κλαίω, μαρτύριο η αγάπη μας είναι βασανιστήριο. Μαρτύριο η αγάπη σου λέω, μαρτύριο η αγάπη και κλαίω, μαρτύριο η αγάπη μας είναι βασανιστήριο. Доста. Има и уште. Ова никош не сме го свирале вака. Е, во емисија. Така ми дојде. Каква енергија, колку многу уживате во ова. И покрај тоа што, еве, трајче ти 30 години, Рада повеќе од 20 години, не ви е досадно, нели? Не, бре. Тоа е онака ваш, тоа ни е храна. Ваш живот, тоа е храна. Е, кажа, кај ќе досади храна? Да. Да, точно. Освен ако станеш интолерантен. Нема шанса. Ама тоа е друга тема. Тоа е дел од нас, не? Да, апсолутно. Со тоа се раѓаш. Апсолутно. И мислам дека, не мислам, сигурен сум дека луѓето тоа го препознаваат. Го препознаваат, дефинитивно. И затоа сте толку истрани и секогаш се полни вашите настапи и секогаш има играње и пеење, што е многу тешко во денешно време, бидејќи, нели, некако сите ние, за жал, се научивме да бидеме статуи на било какви забави. Многу е битно да бидеш тоа што си. Како си даден од Господ, не да го прекриваш тоа, не, еј, чекај сега, срамота е ова да правим или не знам што, знаеш, од околината, многу сме така програмирани. Она е мајстор за тие статуите. Мајстор. Абе, најголемиот намчор ќе го насмее, ќе го крене. Ги оживува. Таква енергија има, и многу ми е кеф. Сакам убаво да се чувствуваат. Да. Си дошол, не си седи дома пред телевизор и дреми. Значи, си дошол да се опуштиш, да уживаш едноставно. Јасно. И такви спомени да си негуваме сите. Не знам кај свиревме, дојдоа едни така жени во поминати години, фирцани као на виенски бал. Официјални многу. Официјални, седнале, разгледуваат кој што носи, кој дошол, ваму таму. Ни играат, ни се веселат. И со сарми на главите. Да, ај сега да не можам. Добро, нема врска. И му отиде Рада и им вика: „Видете, вика, вака у канцеларија кај што работите“, вика. Стварно така им кажа? Да, така им кажа. Не сме у канцеларија. Ајде сега се веселиме. Абе, за 2 секунди ги стана жените, се расположија, последни остана. А фризурата им држеше? Готово, се расипаа и фризури и све. Па забавата треба да ги расипе фризурите, не да останат фризурите. Браво. Тоа е тоа. Браво. Таква енергија. Гледаш, може би нив им требало некој малку да ги охрабри да излезат. Ама им треба на сите. Она стегнатост, нели? Да, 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 да. И многу луѓе се такви стегнати и го разбирам јас тоа. Ја порано сум била. Ама се менува човек ако сака да се смени. Претпоставувам дека тебе и работата многу те научи, нели? Да, да, искуството, ама и кога беше короната, мене тогаш ми кликна дека ја морам после тоа да направам промена. И кога стана 20 кила поголема. За короната сите, јас стомакот до овде и бузуката морам вака да ја свирам. Абе, сите се поправи. Да, тоа беше време на промени во секој случај. Од светско ниво до лично, индивидуално, така што тогаш и најубави и неубави работи се случија, ама ете, за секого една посебна лекција. Секое лошо за добро е. Така си е. Ќе одмарате ли вие летова? Тоа сакам да ве прашам на крај. Има по некој викенд, а? Не, баш викенди свириме. Не. Еве, август ни е најпразен месец во годината. Баш викенди само ќе свириме, другите денови да се одмориме малце. Така. Да. Ќе одите некаде на вода, на море, на езеро. Па сигурно до Грција ќе идеме на некој ден. Супер. Супер, баш убаво. Така. Многу ви благодарам за денешно гостување. Мене ми беше навистина уживање. Исто и на нас. Трајче не изнасмеа, морам вака јавно да кажам дека не изнасмеа. Види сега, ако ти благодарам што си целосно ти. Ако не си го отвориш денот, ево уште спијам и јас. Ако не си го направиш денот. Ако не си го, не, отвориш, убаво кажав. Со смеа. Ако не си го отвориш сам денот со смеа, да ти биде цел ден смеа. Јас зашто си се смеам тука? Па ако сум намќор тука сега додека збориме, се правам важен, ја кога ќе одам дома ќе бидам исти. Точно. Тоа е тоа. Тоа е многу добро. Ево, ова нека биде еден совет. Денот да им почине на сите луѓе со смеа. Така. И да им завршува со смеа. И со песна. Да, дај Боже на сите, проблеми сите имаме, така? Јасно. Но ако сами автосугестивно си се смееме, си правиме шала на свој рачун, на рачун на Рада, послати ми се ти. Најчесто. И еве се смееме. Се ќе завршиме, пак ќе се смееме онда позади. Тоа е тоа. Може така и па да завршиме со музика, Ајде. за да им биде денов уште таков. Може и музика и смеа. Пример, да утнеме песната и да ни се смеат. И да се смеат. Може така? Ајде. Ајде, кажи некоја ти се. Може ли една македонска? Ајде, која? На Бога камења. Ајде, не сум ја вежбал таа никад. Не сме фрлале. Ајде. Од други повеќе. љубов, за малку среќа живееме. И рефрен право. Ајде. Чукни во дрво, вистина е, надвор е пролет, живи сме. Чукни во дрво, чукни три пати. Ај, доста. Готово. Поздрав, Лилија, како Ивана Стрига. Како Стрига. Да. Те научи Стрига да тропаш на тарабука? Молам? Те научи Стрига да тропаш на тарабука? Да. Ме научи. Нема време таа за мене. Они двајца се тандем ептен. Многу ви благодарам за прекрасната енергија пред се, да се гледаме за убави работи. Амин. Беше Пролет со песната „Надвор е пеколно лето“. Ќе одиме за крај со нивната магија. Уживајте, останете на Сител, се гледаме утре. Чао, чао.